Препреките се совладани. Светските гиганти Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед ки ги одмерат целите во Скопје на 8 август. Стадионот Филип II е подготвен за утрешното пристигнување на тимот од УЕФА, велат од Фудбалската федерација. Градот Скопје со низа активности се подготвуваше да ги пречека туристите што ќе го посетат градот. Деновиве и Скопското кале ке светне во сината боја на Суперкупот. Трофеј турата со највредните фудбалски пехари, Лига на шампиони, Лига Европа и Суперкуп започнува од 1 август. Низ 9 градови во Македонија и до 8 август легендарните трофеи на УЕФА ќе бидат изложени во Тетово, во Охрид, во Битола, во Прилеп, во Неготино, во Струмица, во Штип, во Куманово на 7 и на 8 август на главниот плоштад Македонија во Скопје. Ќе бидат организирани фудбалски надпревари меѓу најмладите фанови, грасрут активности на мини терени поставени во градовите каде што ќе бидат изложени големите трофеи. Градот и преку промотивно видео ќе се представи пред туристите, канејки ги на вкусен ајвар, силно кафе и чај низ Скопската чаршија. Изработено е и промотивно видео на англиски јазик, кое што ќе им послужи на туристите да ги информира за убавините и гостопримливоста на градот Скопје, пред да дојдат на купот. И тоа, значи, покрај тоа, исто така градот Скопје изготви голем број на брошури, кои што деновиве ќе бидат исто така достапни на јавноста. Трајановски повторно апелираше до хотелиерите да не оставаат лоша слика за градот со откажување на резервациите за хотелско сместување и повторно нудење по екстремно високи цени. 100% ќе биде подготвени. Начинот на кој што